Покрај сите тешкотии, предизвици и проблеми, постојат луѓе кои никогаш не се откажуваат од своите соништа. Ова е приказната за Елма. Почнав прво од дома да работам. Сопругот посака да бидеме веќе в чаршија. И почнавме, изнајмивме дуќан, почнавме да работиме и слушнавме за организацијата Рома Перспектив. Не поттикнаја за проектот и прифативме. Почнавме да соработуваме и стасавме до некој чекор. На почеток изгледаше сѐ премногу тешко, ама не е ич така. Од секогаш сакав да имам свој сопствен бизнис и го постигнав тоа. Сакав нешто што нема во градов, да немам конкуренција. Најдовме дуќан, го изнајмивме, го средувавме. Па искрено да, ама јас имав голема поддршка од сопругот. Ме поттикна на нештото. Ми овозможи да останам во чаршијата, тоа што знам да се однесувам со луѓето, да ги услужам на најдобар начин. И зборувањето со нив. Планирам да продолжам со работата и да го проширам бизнисот. Постојано сме ние како Роми дискриминирани. Откако дојдовме овде по дуќаните, малку се вклопуваме, ама тоа сето зависи од карактерот на еден човек. Би им препорачала на сите да не одат од Македонија, да останат тука, да отворат свој сопствен бизнис, да ризикуваат.